Почитувани сограѓани на општина Карпош и представници на медиумите. Ние, вработените во општинската администрација, денеска се собравме јавно да го изразиме своето незадоволство и стравот од последиците поради недонесување на буџетот на општина Карпош за 2024 година. Причината за тоа е несовесното и противзаконско работење на дел од членовите на Советот, поточно на Советничката група на ВМРО, ДПМНЕ и коалицијата, Роберт Велјановски, Маријан Стефановски, Адријана Јакимовска-Панчевска, Благица Цветановска, Христо Саракинов и Давор Грче, како и членот на Советот на независните на Карпош, Невена Георгиевска. Посебно и председателот на Советот на општина Карпош, Бранко Ристов, представник на Левица. Оваа нивна, непромислена одлука, која е спротивна на уставниот поредок на Републиката, спротивна на законските одредби и спротивна на деловникот за работа на Советот на општина Карпош, го доведува под знак прашалник целокупното функционирање на општина Карпош. Со овој нивен чин докажа и покажа дека работат спротивно на интересите на граѓаните од кои ги добија мандатите. Блокирањето на општинскиот буџет од страна на Советничката група на ВМРО, ДПМН и коалицијата повлекува низа сериозни проблеми со кои ќе се соочат сите граѓани на Карпош и тоа во најтешкиот и најдолгиот месец во годината. Помеѓу другото, редовното функционирање на општина Карпош подразбира и одржување на хигиената на јавните површини, доведено е во прашање одржување на уличното осветлување, тековното одржување на сервисните општински улици и инфраструктура, односно водовод, атмосферската и фекална канализација, одржување на урбаната опрема и детските игралишта, одржувањето на коловозот во зимски услови, односно чистење на снегот на само неколку дена пред најавата за обилни врнежи. Членовите на Советот, кои не донесоа до оваа ситуација, го одземаа правото на граѓаните дефинирани во Уставот на Република Македонија како неприкосновено право на локалната самоуправа. Го доведоа во прашањето функционирањето на самата општина Карпош. Исто така, со нивното незаконско работење, ги доведоа во прашање платите на вработените во општината, градинките и училиштата. Ги доведоа во прашањето и договорите на привремено вработените во општините, училиштата и градинките. Тие го загрозија и правото на децата на предучилишно згрижување и воспитување, како и правото на децата жители на општината на основно образование. Тие со нивното несовесно и противзаконско работење го доведоа во прашање функционирањето на општина Карпош во секоја смисол на зборот. Што значи тоа? Тоа значи дека општината од 1. јануари 2024 година нема основ, ниту средства да ги плати редовните режиски трошкови, телефон, струја, вода, грејење во општинските објекти, како и во основните училишта и градинките. На тој начин, општинската администрација ќе биде оневозможено правото на работа и извршување на работните обврски, бидејќи ќе бидеме лишени од основните услови за работа. Со тоа, општинската администрација не може да биде повеќе сервис на приближно 70.000 граѓани на општина Карпош. На крајот, јавно се обраќаме до обвинителството да превземе мерки против незаконското и злонамерно работење на председателот на Советот и повеќекратните штети предизвикани со неговиот неодговорен однос.